Цивил Медија. Има ли национализам во Македонија? Не. Не. Не, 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 не. Нема, такво нешто не гледам. Ама сакаме слобода, едноставно. Да немаме кавга меѓу себе. Многу добро сме живееле, пошто ние овде сме родени, во Скопје, али сега седеме во Истанбул. Многу убав живот сме имале, Македонци, Албанци, Турци сме ние. Многу убаво сме живееле. Сме немале никаков проблем. Иншалла и пак да немат. Све да биде добро. А иначе мирно е, нема никаков проблем, никој не те буцкат ако не го буцкаш. И така. Дали постои национализам во државата? Постои, сепак. Ама е повеќе на политичка база. Сметате дека политичарите се виновни за тој национализам? Мислам дека да, пошто секогаш политичарите прават некои политички проблеми кон општеството за своите интереси и не го прашуваат народот. Дали постои национализам? Па, што знам, со политички овакво прашања, не, не. Не се политички, дали забележувате национализам, дали има? Па не знам, јас сега у овие години не се движам у тие кругови, да речеме, кај што може толку да се приметува тоа. А порано? Порано постоеше. Постоеше. И сега има, сега во некоја мерка, само додека не се направи некое помирување, кај што ќе се расчистат некои ситуации, да бидат јасни, не така задкулисни. Дали државата се грижи доволно за екологија? Не, не мислам дека се грижи доволно. Пошто се грижат за непотребни работи. На пример, што знам, мислам, многу непотребни работи што се случуваат низ Скопје, низ државата воопшто. И за екологијата не се грижат, пошто, еве, на пример, Вардар, реката Вардар е најзагадната река што ја знам низ Балканот. Па, некако сѐ уште не како што треба. Што недостасува? Па, треба малце да влезат и у фирмите, да одат малце подлабински, не само површински и декларативно дека работат нешто. Треба да се влезе у суштината, од кај што изворите се на загадување. И таму да се решаваат. Дали има доволно екологија во Македонија? Не. Дали државата се За жал не. Државата да, меѓутоа ние луѓето не. Цивил Медија.